Добра вечер, добре дојдовте. Централни вести на 1 ТВ. Едни од главните информации секако се однесуваат на нашата телевизија и на она што денеска го пишува останатите медиуми, но секако и на Никола Груевски, тоа што се случуваше денеска во Будимпешта. Во собранието и натаму е нашата репортерка Искра Опечевска. Ќе очекуваме информации за тоа што до овој момент, односно во текот на дневникот, ќе биде на седницата на која што до овој момент, како што ги имаме информациите, жестоко се дискутира за новите министри, меѓу власта и опозицијата. Секако и ќе зборуваме за на тема спорт, ќе имаме дури и гостин од областта на спортот, но ќе имаме и друг гостин овде во студиото на сосема друга тема, нешто што е исто така дневна информација. Така, ќе биде во нашето студио гостинка Деница Велкова, мајката на малиот Јане, со одлука на владата, конечно лекот за диагнозата на Јане и уште 7 деца со истата диагноза во државава, конечно ќе стане нивна реалност и овие семејства од кои оние кои што може дури размислува и за тоа да се оцелат од држава, но Деница ќе дојде во нашето студио како гостинка во дневникот и да видиме дали конечно ќе ја извојуваат победата за своите права. Ова е генерално пред форшпанот. Елена отприлика ви го раскажа во кратки црти денот, а одиме со генералната најава и почнуваме со официјалниот дел. Сметката на 1 ТВ е активна. Менеджментот го оценува како напад помпезното објавување информации во останатите медиуми. Груевски останува азилант. Судот во Будимпешта не го одобри барањето за екстрадиција. Бегалецот во судница со капче и мајбах очила. Ако има докази, се очекува и кривична одговорност. Телефоните на Дудуш и на човекот што го пријави под лупа во обвинителство. Заострена атмосфера во собрание. Власта и опозицијата се расправаат за новите министри. Одбил да му биде советник на Заев. Тевдовски се враќа на економскиот факултет. Македонските представници во ракометната лига на шампионите ги дознаа противниците за групната фаза за годинашното издание во елитата на ЕХФ. Така, на самиот почеток, како што кажа Елена, веста за нашата телевизија или блокирана или одблокирана сметка се чини беше поатрактивна отколку тоа дали ќе бидат изгласани новите министри. Може да се потврди со увид во банкарската потврда од Прокредит банка. Управата на телевизијата е зачудена од тоа што најмладата телевизија во земјава постојано е мета на напади во време кога бројни фирми, речиси, секојдневно се блокирани. Од ОУП вела дека сметката е деблокирана по уплата на долгот, но согласно законот за даночна постапка, управата и други факти да ги чува како даночна тајна. Сметката на 1 ТВ е активна, а трансакциите се изведуваат нормално. Телевизијата приложи докази од кои може да се види дека сметката е во функција, а според банкарското известување издадено денеска, сметката во Унибанка на правниот субјект 1 ТВ ДОЕЛ Скопје нема активна блокада. Со ова во вода паѓаат информациите објавени во медиумите дека по налог на УЈП била блокирана сметката на телевизијата. Менеджментот смета дека објавите имаат за цел да го нарушат угледот на телевизијата и да се наштети на компанијата. Се работи за неколку часовна блокада, значи тоа треба да го нагласиме, и 1 ТВ како секој правен субјект во оваа држава имаше поднесено барање за репрограмирање, односно отплата на своите обврски по основ на данокот на рати, и во тој процес на одобрување имаше неколку часовна блокада која што веднаш е решена. Управата на медиумот ја зачудува фактот што најновата македонска телевизија во етерот со нагорен тренд на гледаност и собствена продукција е подолго време мета на оркестрирани напади. Во услови кога компании, фирми и бизнис поединци речиси секојдневно се блокирани и се борат за својот обстанок на пазарот, менеджментот прашува зошто токму 1 ТВ е предмет на толкав интерес во јавноста, особено во медиумите. Би ги повикала медиумите да излезат јавно и да кажат кој од нив ја нема користено можноста од платата на своите обврски по основ на данокот да искористи на овој начин отплата на рати, односно репрограмирање, и би го поздравила ако некој успел на тој начин.
Тоа е резултат на нели состојбите кои што се апсолутно тука, ништо не влијаеше тоа на работата на медиумот, медиумот продолжи и ќе се продолжи најнормално да си работи. Во прилог на ова одат и статистичките податоци според кои финансиската дисциплина кај компаниите во изминативе две години не бележи значителен напредок. Последните податоци од извештајот за наплата на Интрум покажуваат дека за наплата во Македонија се чека 4 пати подолго отколку во европските земји, а тоа не се променило ниту со скратените законски рокови. За менеджментот на телевизијата останува дилемата кому му пречи еден ТВ и кој посакува да ја снема од медиумскиот простор, поради што телевизијата е доведена во ситуација да објавува банкарски изводи со кои потврдува дека функционира нормално и согласно законите во одбрана на угледот. Е, кон што повеќе сите колеги кои што денеска се прашува дали сметката ми е активна или не, го добија својот одговор. Продолжуваме и со другите теми. Откако изутрена беше уапсен и однесен на сослушување пред Унгарскиот суд во врска со барањето за екстрадиција, па експресно пуштен. Груевски на Фейсбук објаснува дека станува збор за стандардна процедура и дека тој натаму останува да биде слободен жител на Будимпешта. Унгарските новинари за еден ТВ вела дека тој не може да биде екстрадиран, се додека друга институција не му го одземе статусот азилант. Со лисици на рацете и скапите мајбах очила, бегалецот Никола Груевски денеска беше однесен во судница во Будимпешта. Судот не го одобри барањето за екстрадиција кое се однесуваше на обвинението за крвавиот четврток. По излегувањето од судницата, бегалецот по навика ги изигнорира новинарите, а кратко потоа си објави и Facebook статус преку кој извести дека барањето е одбиено и ја нарече македонската влада криминална и рекетарска. Ги прашавме нашите колеги од Унгарија, дали оваа процедура е само политички театар? The court, you know, they can't, like, their hands are tied. They can only come to one conclusion, and that is he has asylum. The proper authorities decided that he has asylum, and as long as he has asylum, he cannot be extradited back to Macedonia. I think as far as the extraditions go, this is pretty much over, and unless the immigration office revisits his asylum and, you know, says, oh, he no longer qualifies for asylum, then this is pretty much over. Ова е второ барање и второ одбивање на екстрадиција. Првото се однесуваше на пресудата за Тенк која требаше да го однесе Груевски во затвор. Судовите во Унгарија се со образложение дека не можат да разгледуваат судски одлуки на Македонија. Нашите унгарски колеги велат дека земјава не може да обжали одлука пред повисок суд. Тие се наставаат дека Груевски нема набрзо да биде вратен во земјава, но и сметаат дека доколку Европската Унија имала волја, можела да изврши притисок врз унгарските власти за да го врати бегалецот назад. The European allies really wanted Mr. Gruevski extradited. They could put pressure on Hungary to do that, but they don't do it. I don't think that he'll be sent back to Macedonia anytime soon. That said, you know, political winds can change very quickly. But as of now, I doubt that he'll be sent back. Бегалецот останува слободен и заштитен жител на Будимпешта, се додека има статус на азилант. Груевски избега пред да го добие решението за влез во шутка, а половина година го имаше и пратеничкиот статус. Тој оставката ја поднесе на унгарски јазик до Македонското собрание, но дури од како веќе беше известно дека пратениците ќе му го одземат мандатот. Ке добија ли правна разврска случајот со градоначалникот на Шутка, Курто Дудуш, кој во аудио снимка наводно се слуша како измачува човек. Обвинителството под лупа прво ги става телефоните за да ја утврди нивната комуникација. Доколку има докази, се очекува и кривична одговорност. Скопското обвинителство ги скенира телефоните на градоначалникот на Шутка, Курто Дудуш и на човекот кој пријави дека од него бил тепан. Обвинителите ќе црпат податоци од нивната комуникација за да утврдат дали во нивните телефони има неовластено снимени материјали. Истовремено, до мобилните оператори е издадено барање за обезбедување на листинзи од телефонските броеви, за да се утврди меѓусебната телефонска комуникација на двете лица. Обвинителот кој го води предметот до Скопската полиција дал наредба и насоки како да обезбедат податоци за неовластеното снимање на настанот, да утврди што точно се случувало, дали некое лице е нападното и од кого, дали притоа се здобило со телесни повреди, кога настанот е пријавен и на кој начин е евидентирана пријавата, дали повреденото лице располага со релевантна медицинска документација за повредите, дали врз основа на таа документација е поднесена приватната тужба и други околности, соопшти Скопското обвинителство.
По преземање на сите овие действија, доколку при тоа бидат обезбедени релевантни докази за сторени кривични дела, кои се гонат по службената должност, СВР Скопје е задолжено да поднесе кривични пријави против сторителите на тие кривични дела. Градоначалникот на Шутка Дудуш, кој наводно на снимката се слуша како измачува друго лице, изјави дека ќе поднесе одговорност доколку институциите утврдат вина. А по попротекувањето на информацијата во дел од медиумите дека е уапсен братот на Елчека, Блерим Ахмети, Министерството за внатрешни работи демантира и вели дека станува збор за дезинформација. Инако Ахмети беше начело на протестите пред седиштето на ДУИ, а Елчека преку својот Facebook профил претходно објави низа нелегално прислушувани разговори на влијателни членови на ДУИ. Елчека доби обвинение од СОЈ за неовластено прислушување и за тонско снимање. Јавното обвинителство укажува дека секое објавување на неовластено прислушувани разговори е кривично дело, за кое е пропишана казна затвор од 1 до 5 години. А со остри реплики и контрареплики меѓу власта и опозицијата тече собраниската седница на која се расправа за именувањето на новите министри. Пратениците треба да гласаат за избор на Трајан Димковски за нов министер за земјоделство, Насер Нуредини за животна средина и просторно планирање, Хусни Исмаили за култура, Горан Милевски за локална самоуправа, Садола Дураки за политички систем и односи меѓу заедниците. Расправата за новите имиња на владата се уште тече, а во собранието денеска е нашата колешка Искра Печеска, која што на ова линковско јавување има и свој гостин соговорник. Искра, повели, нема да поставуваме одовде прашања, палката ти ја препуштаме тебе. Така, Нета, добро вечер до гледачите на Еден телевизија. Се уште трае расправата по предлогот на премиерот Зоран Заев за избор на 6 нови министри во владата на Република Македонија. Но јас се овој пат нема да говорам многу. Со мене е портпаролот на Социјалдемократскиот сојуз Костадин Костадинов. Господине Костадинов, добро вечер и добре дојдовте во вестите на Еден ТВ. Веќе 2 дена расправате по предлогот на премиерот, но ако може да се сублимира се во една реченица, зошто овие дискусии траат 2 дена и често се отклонувате од суштинската работа да расправате за кадрите кои што се предложени од премиерот Заев, а се повеќе личи на некоја лична пресметка и партиска пресметка? Секако знаете, деловникот на собранието е јасен. Согласно деловникот за работа на собранието на Република Северна Македонија, секој од пратениците има можност да се пријави за дискусија, да се пријави на реплика. Нормално тој што е дискутант го има правото и на контрареплика. Апсолутно, јас искрено жалам што опозицијата буквално бега од таа суштинска дебата и дискусија и се обидува преку пласирањето на лажни вести и дискредитација на власта предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и секако премиерот Зоран Заев, да на сите можни начини, во знак на безидејност, буквално нема идеја, нема креативност никаква од страна на опозицијската ВМРО ДПМН, се обидува по пат на лажни вести да не нападне. Нормално дека ние, како одговорни политичари, мораме јасно да се избориме со лажните вести, а најдобра алатка за борба против лажните вести е да се каже вистината. Во ред, вие имате ваша вистина, опозицијата велели дека има своја вистина. Критиките одат на таа сметка што опозицијата вели дека во секој случај Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата, владачката коалиција, можела да најде подобри луѓе за министри. Можевте ли подобри кадри да предложите? Знаете како? Не може опозицијата или било кој пратеник од опозицијската ВМРО ДПМН, мада и од владачкото мнозинство како пратеници, се знае кој е мандатарот во владата и кој може да го направи владеачкиот состав. Тоа е премиерот Зоран Заев. Нормално дека тој дава негови предлози. Ние како пратеници во собранието можеме да ги продискутираме и на крајот со гласање секој пратеник согласно неговото собствено убедување да одлучи дали ќе го подржи предлогот на премиерот Заев или не. Јас ве уверувам дека кадрите кои што ги нуди председателот, односно премиерот Зоран Заев, се добри. Ги гледаме биографиите и мислам дека, оптимистум дека и ќе помине оваа реконструкција. Еден од најисторените играчи на СДСМ, јас знам дека имате уште многу реплики закажани доле, па ќе ве оставам да се вратите на пратеничкото место и во следна прилика се надевам се гледаме за да ги сумираме резултатите од работата на новите министри. Секако ви стојам на располагање, еве дури и за време на
пленарна седница, најдов 5 минути за да би видам гостин во вестите. Благодарам господине Костадинов. Анета Елина, тоа беше Костадин Костадинов, портпарол на Социјалдемократскиот сојуз, инаку според неофицијални информации се очекува после паузата што ја даде втората пауза председател на Собранието Тала Џафери, дел од репликите, контрарепликите, дел од луѓето што се јавија за дискусија и од опозицијата и од власта да се редуцираат и така некаде околу пред 22 часот се очекува да биде реконструирана владата, односно и официјално да бидат избрани министрите што ги предложи премиерот Заев. Инаку денеска во Собранието имаше и други политички случувања, имено Алијансата за албанците доби трет пратеник, тоа е Арта Точи, и со тоа може би се, барем ова се на официјални информации, Алијанса за албанците и БЕСА и може би да направат и ново парламентарно мнозинство, но тоа е друга тема, ќе оставиме се разбира за некој друг термин. Остануваме тука да ја следиме Собраниската седница и се разбира со најновите детали во следното информативно издание. Да, искрати благодарам, веројатно ќе се видиме и ќе се слушнаме и во вечерните вести за да видиме кој ќе биде конечниот исход. А по разрешувањето од финанси, сега веќе екс-министерот Тевдовски се враќа на економскиот факултет. Еден тава дознава дека не ја прифатил понудата од премиерот Заев да му биде советник. Вработените во министерството велат дека од Тевдовски се разделиле со ракоплескање и со емоции. Откако вчера беше разрешен од функцијата министер за финансии, што ја извршуваше повеќе од две години, Драган Тевдовски се враќа на економскиот факултет во Скопје. Иако премиерот Зоран Заев изјави дека ќе биде ангажиран како негов советник од областта на финансиите, Тевдовски не ја прифатил понудата на премиерот, велат извори за 1ТВ. Тој на својот Facebook профил се заблагодари на довербата, се поздрави со колегите од Министерството и најави дека се враќа меѓу своите студенти, од каде што и дојде пред да стане министер. Чест ми е што ја водев најдобрата институција во земјава. Се гордеам што имав одличен тим со кој не се плашев да влезам во ниту една битка. Благодарност до вработените во Министерството за финансии, што безпоштедно работеа да ги спроведеме реформите. Неголемата награда за мене за овие две години доаѓа деновиве кога на секаде граѓани ме застануваат и ми велат «Браво и главата горе». Тоа е за мене најдобриот начин да се излезе од едно министерство. И затоа со главата горе и целосно посветен се враќам на економскиот факултет. Заминувањето на довчерашниот министер за финансии предизвика и многу реакции на социјалните мрежи. Неговиот поранешен советник Бранимир Јовановиќ, кој си замина од министерството само неколку месеци предходно, ги објави реакциите на дел службениците во финансии и ја опиша разделбата на кабинетот со Тевдовски. Се поздравивме денес, прати мејл до сите, се заблагодари за соработката и кажа дека од 10 часот ќе биде во бифе. Дојдов на работа само за да се поздравам со Дракче. Сите плачевме денес, кога влезе на 10-ти во бифето, а 5 минути без престан ракоплескавме. За никој не било вака во мој 20 години во Министерството. Денес Драган замина како што му доликуваше, со огромен аплауз и со емоции кај повеќето од вработените. Мислам дека тој кабинет никогаш нема да се повтори, човечноста пред се. Разрешувањето на Тевдовски и денеска предизвика реакции и прашања на дел од опозицијските пратеници во Собранијето, на седницата за пратенички прашања. Дали министерот за финансии и Тевдовски е сменат, зошто одбил да подпише заем за изградба на новиот клинички центар? Вакво прашање до премиерот упати Илија Димовски од ВМРО ДПМН. Заев пак ги отфрли ваквите информации како неточни. Стана јасно зошто е Тевдовски тргнат од министер за финансии, човекот ви дал отпор да не ја понатаму задолжувате државата. Дали Тевдов бил заради клиничкиот центар сменете срамот? Јавно има свој статуси дека е за нов целосно клинички центар, не за дел од клинички центар. Дека е за посебна локација, не овде на Водњанска, каде што е густо враќањето предизвикува проблеми. Драган Тевдовски е еден од министрите кои ги зафати најавената метла на премиерот Заев. Неговото име досега не беше поврзано со ниеден скандал во јавноста. Премиерот и министрите ќе треба да бидат обучувани за етичкиот кодекс. Ако не го почитуваат, да бидат казнувани, препорачува Греко. 9 од препораките се за владата, 14 за Министерството за внатрешни работи. Македонскиот представник на Греко вели, не е добро што има голем број на препораки. Како да препознаат подарок што е етички кодекс конфликт на интереси?
За овие теми, актуелните функционери ќе треба да бидат обучувани, предвидува извештајот на ГРЕКО. Обуките треба да ги спроведува Антикорупцијската комисија. Премиерот Зоран Заев и министрите ќе треба на владиниот сајт да ги објават сите нивни советници, што советуваат, колкава плата земаат и на колку време се ангажирани. Ваква пракса нема. Владата треба да донесе нов етички кодекс или пак да го измени постоечкиот етички кодекс за министри и за други избрани и именувани лица од владата, каде што владата ќе предвиди санкции за министрите и за сите именувани лица кои нема да го почитуваат тој етички кодекс. Тестови и обуки за знаењето, но и за етиката ќе има и за полицајците. Измени треба да претрпат Законот за внатрешни работи и Законот за полиција. Предвидено е да биде построг критериумот за избор на директорот на Бирото за јавни набавки, односно да биде професионалец, за да не биде менуван со смена на власт. Во МВР добро функционирала внатрешната контрола, но ГРЕКО напоменува дека не треба да биде под контрола на министерот. Ова се дел од 23-те препораки на групата земји за борба против корупцијата, кои земјава треба да ги исполни до 30 септември наредната година. Неизвестно е добивањето датум во октомври, предупредува Франција. Сенатот вела дека се одвива вистинска дебата меѓу владата и парламентот. Амбасадорот Тимоније упорно предупредува дека има уште многу работа и докажувања. Холандија пак очекува решение за законот за СЈО. Франција предупредува дека добивањето датум во октомври е неизвестно. Во моментот се случувала вистинска дебата меѓу владата и парламентарците за тоа дали земјата треба да добие датум годинава, вели представник на францускиот сенат. Според Кристијан Кастања, Комитетот за европски прашања и групата за пријателство меѓу парламентите работела на ова прашање и засега била позитивни, но факт е дека ситуацијата е неизвестна. But as a matter of fact, it is very easy to say that we face real debate between the government and the MPs, because the government tries to discuss about the French position and the politicians or MPs are trying to discuss with equivalent in the countries, in Western Balkan countries. And because of the fact that they are discussing a lot with MPs from the region, maybe they know more than the government what happens in the region and what would be the advantages that these countries could find by joining the EU. И покрај добрата оцена за земјата во извештајот на Европската комисија, Македонија мора активно да работи на суштински реформи и да се справи што поскоро со корупцијата која е особено видлива во администрацијата. Ова го порача амбасадорот Тимоније, кој пак веќе некое време предупредува дека има уште многу работа која треба да се заврши. Македонија морала да покаже дека е предност за Европската унија, а не дополнителен товар, и тоа не зависело од државите членки, туку станувало збор за прецизни критериуми кои мора да се исполнат. И холандскиот амбасадор Пломп овие денови порача дека неговата земја ги поддржува спроведените реформи и преспанскиот договор, но дека за добивање датум е необходно да се продолжи со борбата против високата корупција. Холандија останува загрижена за владеење на правото во земјата и бара да се најде решение меѓу власта и опозицијата за законот за СЈО. И еве ги минутите за нашиот прв гостин во ова издание на Дневникот, Деница Велковска. Ние некако како популярно да е мајката на Јане. Да, добро вечер и добро дојдовте во Дневникот на 1ТВ. Добро вечер, добро ве најдов и благодарам на поканата. Да, овие денови, поточно вчера и денеска, можевме да ви читаме вашите изјави и да ги слушнеме секако за медиумите, каде што сте, како што велите, конечно срекна или пресрекна, што лекот кој што бомо и тоа како потребен на Јане, конечно ќе ви биде достапен, или барем се надеваме. Јане стана познат, би рекле, во јавноста со својата храброст, со својата настмевка, со својата волја, желба дека еден ден ќе проводи и ќе игра фудбал како сите други деца, се негови врсници. И секако оваа вест одекна во јавноста и еве, посакавме да ви имаме токму овде во студиото со оваа убава вест. Што ни соопшти практично вчера министерот за здравство? Па убава, прво да ви се заблагодарам на поканата, да посакам само убави вести, вака да не спојуваат. Веста беше убава заради тоа што веќе се приближуваме кон крајот на процесот на обезбедување на терапијата за овие пациенти, терапијата спинраза.
И со самата вест ние бевме срекни, најсрекните ќе бидеме кога ќе го боцнат Јане, тогаш ќе го отвориме шампањот. Но сепак ова е еден крупен чекор и известно е дека ќе дојде во скоро време, како што се надевавме и го очекувавме сите. Так, јавноста за Јане дозна пред неколку години, би рекле. Колку има? Три, четири? Две. Само две поминале, ми се чини одамна. Супер купот беше 2017-та практично, тогаш почнала. Вашата борба трае подолго време. Да. Ова се првите позитивни сигнали во борбата што ја водите? Па да, ова се, не се првите, но овие се веќе, да речам, финалните чекори во борбата што ја водиме. Борбата трае од самото диагностицирање, веќе 10 години, значи од првата негова година. Тој сеќа на полни 11. Да. И борбата си е секојдневна, не дека ќе исчезне преку ноќ, не дека чудото може да го очекуваме веднаш, значи тоа е исто процес кој што ќе трае, меѓутоа борбата како родители не беше да го заштитиме пациентот, значи јас своето дете и сите останати пациенти да ги заштитиме од понатамошно прогресирање на болеста. Болеста е прогресирачка и фатална, терминална болест, невролошка и овие полошите типови, каде што спаѓа за жал и Јане, тип 1 и тип 2, се со скратен животен век, што значи дека ние за цело време апелиравме и покрај убавата приказна за фудбалот, дека оваа терапија спасува животи, односно ги зачува пациентите во добра состојба со потенцијал за големи напредоци. А не дека правиме фудбалери, но не дека е тоа исклучено, дека може да се случи, нема гаранции, но сигурно дека има големи шанси. Оно што во вашата изјава можеше да се слушне, нели, прва дадена по оваа убава вест е дека ете ова ќе биде причина повеќе да не ја напуштите државата. Вие бевте подготвени да заминете? Па јас од самиот почеток зборував дека кога се трага по терапија за дете, кога е недостапна во една држава, многу е реално да се очекува да се бара спасот во друга земја. И мислам дека и сите ќе ме разберат зошто ќе се подвргнев на таков чекор и јас и целото семејство. Тоа не е нешто заради аздис, шо вика, тоа е стварно, навистина за потребите за здравјето на детето и автоматски за подобро утре на целото семејство. Но немаше да бидам среќна и до последно не бевме среќни со таа опција и за цело време, искрено речено, избегнувавме, а Јане инсистираше да ја забравиме. Значи, буквално велеше, не сакам да чујам. Дори едно време беше во дилема да одбира. Но, сепак, за цело време не убедуваше да почекаме, тој покрај тоа што не знаеше, не беше свесен за сите аспекти на диагнозата и за тоа колку може да се чека со ова диагноза со ваков пациент, си дадовме една шанса и знаевме дека ќе биде комплексно, дека ќе потрае, дека не може тоа баш едноставно и брзо да се обезбеди во Македонија, но сепак среќни сме што сме веќе пред крајот. Што вели Јане? Што вели Јане? Јане вели конечно решение, нема да си одам. Среќен е, да, се виде во неговите очи дека мислам погледот му се смени. Едно време чувствував дека го зафаќа депресија затоа што он како созрева, така разбира дека работите стануваат се посериозни и сега е фантастично расположен, среќен затоа што знае дека ова ќе му подобри состојбата и ќе му ги изголеми шансите да си го оствари својот сон да се застане на нозе. За фудбалот кога зборуваме, тоа веќе можеме поинако да разговараме, но самото застанување на нозе, самата вертикализација на еден човек ја менува комплетно перспективата комплетно во животот и на него и на сите околу него. Така што јас си го замислувам, Јане, навистина како среќен женен човек со деца, со внуци. Се повеќе ке него се развива идејата дека може да живее живот со полна плуќа, па еден ден може би и ќе се десат чуда. Нели? Да. За чудата живееме. Какви се реакциите на останатите? Филипче вчера во таа изјава информираше дека има 7 пациенти
вкупно во регистарот, меѓу нив е и Јане, за кој што зборуваме. Какви беа другите реакции? Сте ли во комуникација со останатите? Да, сега ќе го јас мирам капата како председател на здружение, за ќе зборувам. Ние оформивме здружение и практично јас во името на пациентите кога разговарам, зборувам од СТОПСМА здружението, каде што ги пренесувам повторно задоволствата. Значи, останатите пациенти се среќни и со зголемена надеж, на моменти може би и им била климаво, но сега се со зголемена надеж дека веќе се на прагот на примање на спинразата. Очекуваат сите дека до август месец веќе ќе се заврши процедурата и ќе можеме да го очекуваме лекот на маса. Дел од проблемите на лицата со ретки болести во земјава, ако не грешам, еден период особено беше бидејќи немаше регистар, потоа бидејќи не биле сите на тој регистар. Има ли такви проблеми овде? Сите тие 7 се реалната бројка, така? Нема останати што не се во регистарот? Колку што може да се регистрира, колку што успеа докторите да регистрира, тоа се максимум 10 пациенти, 7 педиатриски и 3 возрастни, толку имаме и во здружението за членото. Што не е точна бројка според превалинцата на оваа диагноза во светот. И јас лично очекувам дека може би во иднина и ќе варира таа бројка, ќе произлезат нови пациенти, но тоа ќе бидат очекувано и ново диагностицирано, односно новородени. А овие кои што се веќе во поодминатата фаза, верувам дека се регистрирани сите, што можевме да ги да апелираме и да ги идентификуваме во Македонија. Јас ви посакувам само среќа и здрави. Така, ви благодарам. Значи, конечно, убави вести за пациентите со спинална мускулна атрофија. Да. Како што рековте, во август да очекуваме веќе овие работи, односно лекот за кој што ете толку време се борите, конечно да го имате во раце. Еве, ние го поздравуваме овој потак, секако за ваше добро и за уште посрекни денови. Ви благодарам. Дај Боже да продолжи со ова темпо и јас ја поздравувам одлуката на владата и се заблагодарувам на соработката, на отвореността на Министерството. Имавме долга соработка, добра соработка и еве, доаѓаме веќе конечно до решенијата. Да. И за уште поубаво утре. Така. Денца, ви благодарам за ова гостување. Поздрав до Јани и до целото семејство. Ви благодарам и на вас. Так. Елена Повели. Продолжуваме ние со другите информации. Фондот за здравствено осигурување ќе ги преземе трошоците за операциите за промена на полот кај трансродовите лица кои досега ги плаќаа од собствен џеп. Ваквата одлука денеска ја соопшти министерот за здравство Венко Филипче. Наместо на приватно, трансродовите луѓе кои сакаат да направат промена на полот, одсега ќе можат да ја извршат операцијата на товар на Фондот за здравствено осигурување. Операциите, како и досега, ќе ги прави професор доктор Мирослав Ѓоргиевиќ од Србија, познат експерт по урологија. Министерот за здравство Венко Филипче посочи дека нашите законски прописи не познаваат дискриминација по било која основа. Пред неколку месеци на располагање за трансгендер хирургија на сите наши на граѓани е еден врвен експерт од Србија кој што работи во развиени европски земји, кој што работи во Америка и за сметка на фондот тие операции и интервенции кои што до сега се плаќаат приватно и бидат можна да се прават на клиниката за детска хирургија. Со парадата на гордоста конечно ќе покажеме дека Македонија е отворено општество, еднакво за сите, каде што човековите права постојано се унапредуваат, посочи министерката за труд и социјална политика Мила Царовска. На 29-ти, мислам дека е тоа во сабота, ние како влада ќе ги поддржиме процесите кои што ги водиме, а тоа е дека донесовме закон за недискриминација. Така. И токму затоа тој закон за недискриминација во пракса значи дека сите институции ќе ги почитуваат овие граѓани со различна сексуална ориентација и родов идентитет. За престојната парада на гордоста Бијана Гинова, ко-председавач на ЕРА Асоциацијата на ЛГБТ и заедницата, вели дека е парадата важен чин во нашата држава, очекува поддршка од владините представници и меѓународната заедница. Јас мора да коекзистирам и со напаѓачите кои мене ме нападнаа додека бев во центарот за поддршка. Јас морам да коекзистирам и со оние кои шират говор на омраза на мрежите, кои морам да кажам дека е можеби за 3 или 4 пати поголем од говорот на омраза кој беше присутен пред физичкото насилство во ЛГБТ центарот, но исто така за среќа јас коекзистирам и со оние кои се многу многу побројни кои даваат поддршка. Првата парада на гордоста ќе се одржи оваа сабота во Скопје како протест на ЛГБТ заедницата за афирмација, заштита и поддршка на човековите права.
По продолжение и блокот вести од светот, некои од најважните информации се тие дека Мета ги презакажа локалните избори во Албанија за 13 октомври. Меркел повторно се тресеше на официјален настан. Тунис во конфузија дали председателот е починат. Топлотниот бран во Европа предизвика пожари во Шпанија и во Грција. Иран го пречекорува лимитот на збогатен ураниум. Албанскиот председател Илир Мета ги презакажа локалните избори за 13 октомври. Се одлучив за овој датум затоа што е најкус срок за организирање локални избори и затоа што тоа е гаранција на континуитетот на европската интеграција, а не за одвојување на Албанија од Северна Македонија за отворање на преговорите. Изгубивме многу време, но за среќа Европската унија реши да ги отвори преговорите во октомври, изјави Мета. Тој имаше низ за средби со лидери на политичките партии и странски амбасадори. Поканата за средба ја отфрли само премиерот и лидер на социјалистите Еди Рама, кој одговори дека е во изборна кампања и нема време за средби. Тој уште додека траеше пресот на председателот напиша на Твитер: «Нели ви реков денеска да ја очекувате втората будалаштина? Датум излезен од филџанот на измислената револуција е една абсолютна нула. 30 јуни е единствен датум за изборите». Камерите повторно ја забележаа германската канцеларка Ангела Меркел како се тресе за време на церемонија во Берлин, 8 дена по сличен инцидент. 64-годишната канцеларка си ги држеше цврсто рацете за да го контролира тресењето, но по две минути веќе изгледаше многу постабилно и иако и понудија чаша вода, не ја испи. Од низиниот кабинет соопштија дека Меркел е сосема во ред, додека за првиот пат објаснувањето беше дека била дехидрирана. Таа денеска отпатува со авион во Јапонија на самитот на G20. Во неизвесен период во Тунис се шири конфузија за тоа дали е починат председателот. Беджи Есепси, најстариот председател на светот на возраст од 92 години, прв избран на демократски избори во земјата, наводно починал во болница откако му се влошила состојбата. Од председателската палата демантираат, но признаваат дека е хоспитализиран. Веста, освен што доаѓа по двата денешни самоубиствени напади во главниот град, следи по бран протести. Есепси се нема појавено во јавноста со години, се веруваше дека е на лекување во странство, а најавуваше дека ќе се кандидира за нов мандат. Јавноста обвинуваше дека советници владеат во негово име, но минатата недела покуса хоспитализација, тој се откажа и порача дека некој помлад треба да ја раководи државата. Стотици пожарникари се борат со огромен пожар во шпанскиот регион Каталонија, зафатен со температури над 40 степени. Горат околу 4000 хектари, а службите стравуваат дека огнот може да се прошири на површина од дури 20000. Од околните фарми се евакуирани околу 30 луѓе, а во гаснењето учествуваат и хеликоптери. Топлотниот бран од Сахара не покажува знаци на опаѓање, а во Грција поради шумски пожар, југоисточната Атина мораше да биде евакуиран по мал бегалски камп. Уште еден пожар гори на островот Евија, но тој е ставен под контрола. Двајца пилоти загинаа, а 22 патници се повредени при принудно слетување на руски патнички авион Ан-24 на аеродромот во Буријатија во Сибир. Како што соопшти од Министерството за вонредни ситуации, авионот ја промашил пистата и удрил во помала зграда, пошто се запалил, но бил брзо изгаснат, а се се случило бидејќи престанал да работи еден од моторите. На социјалните мрежи се шири снимка од несреќата што ја снимил патник во авионот. Иран е на прагот да го пречекори лимитот на збогатување на ураниум според нуклеарниот договор од 2015-та. Властите од Техеран повторно предупредија дека нема да ја запрат операцијата ако Британија, Франција и Германија не го заштитат практично од санкциите на САД. На седницата на Обединетите нации, иранскиот амбасадор порача дека трите земји ќе мора да ја прифатат одговорноста за сите последици ако не преземат сериозни чекори. Тројката инсистира Иран да го почитува договорот и да се воздржи од ескалација, но Техеран порача дека мултилатерален договор не може да се применува унилатерално и целиот товар да падне врз него. Вториот гостин за ова издание на Дневникот е од светот на спортот. Денеска во попладнините часови конечно се случи ждребувањето за противниците на нашите ракометни представници во Лигата на шампиони. Еврофарм е втори, леле штубаво го зборам како јас да сум спортски новинар, најавата на колегата Дамја, но Еврофарм работник е вториот клуб од Македонија со освоена или земена вајлд карта и можност да се надпреварува во Лигата на шампиони. Горан Кузмановски од Еврофарм, член на клубот и тренер би рекле, денеска во нашето студио по ждребувањето и добиените
противници во Лигата на шампиони. Се чини малку Шведска, Финска, Шпанија, Португалија и битолски Еврофарм ја чинат групата Ц. Како сте задоволни од тоа што го добивте како противник? Па, искрено да кажам не, затоа што тешка група. Се ако ги кажувам од екипа по екипа, ќе кажам дека од првиот чешир го добивме Савехов, првакот на Шведска, на скандинавска екипа, брза екипа, што нас на балканскиот менталитет не ни одговара. Татран Прешов, неколку годишен представник во Лига на шампионите, го знаеме од цеха Лигата. Не сме никако да се подцени, заедно јас би ги ставил Татран Прешов и Кокс, како да не ги подцениме. Прошлата година Кокс беше подценет, но успеа да освои неколку бодови во Лигата на шампиони. И за мене последните две, како фаворити би ги извоевал шпанскиот Бидасоа и Спортинг Лисабон. Спортинг Лисабон, прошлата година играш четврт финале заедно со Веспрем. По мене не изненадувачки. Португалскиот Ракомет оди на врвот, а Бидасоа беше втора во Шпанската лига. По спортските прашања ќе ги постави колегата Дамјан. Јас ќе поставам уште едно до две. Првото е, дали сте вие подготвени да влезете во оваа авантура? Каква е атмосферата во клубот? Треба да напоменам дека клубот од година до година расте. Овој проект, како што го направи, можам да кажам дека од втора лига во прва македонска лига игра една година во челендж, ЕХФ Куп, ЕХФ Куп групи. Така, малку... Да. Чекор по чекор, чекор стигна до Лига шампиони и сеха лига, што е многу битно. Знаете, да, ги имате тоа, не, тоа не е малку лесно да направи еден клуб. Луѓето што работат во клубот веќе знаат како тоа треба, успешно го направија тоа. И мислам дека оваа година ќе биде, ќе почне Еврофарм како вистински клуб, пошто сепак ќе се натпреварува на врвот на Лига шампиони. Се надеваме дека до година нема да имате потреба од вајлд карта, туку ќе влезете така. Не се знае, да. И последното многу важно прашање за од мене, барем за сите фанови на ракуметот и на Еврофарм, во која сала ќе се играат натпреварите од Лигата на шампиони, со оглед на тоа што битолската сала, претпоставам, не ги задоволува критериумите на ЕХФ. Искрено тоа не го знам, али јас би сакал да се игра во Битола, затоа што Битола заслужува да гледа ракомет, европски ракомет од Лига на шампиони, но тоа зависи сепак од ЕХФ, Европската куќа на ракометот. Отом потом за тоа. Да, имате сега... некој месец за да се подготвите. Да. Дамјан, што поведе. Е со амбицијата во групата Ц? Каде се гледа Еврофарм работник? На кое место може да очекува пласман? По моје мислење дека прво треба да бидеме задоволни што добивме вајл карта во Лига на шампиони и мислам дека треба да одиме од такмица на такмица. Ова е една тешка група, имаме неколку искусни екипи што играле во Лига на шампиони. Секој бод би бил значаен за нас. Како прогноза не би давал прогнози, но сепак мислам дека можеме со сите да играме и дека би било добро искуство како прва година во оваа Лига на шампиони и дека би било добро како и за македонскиот ракомет, што после Вардар и Металург неколку години наназад знаеме дека имаме представници во Лига на шампионите, сега Еврофарм, нов од Битола, нов клуб и се надевам на добар успех. За засилувањата може да споменеме дека веќе донесовте неколку нови имиња во ростерот, а Лушевски и вие како еден член во стручниот штаб ќе имате простор за поголема ротација, но ќе пристигне ли уште некој име во Еврофарм работник наскоро? Па тоа да, клубот зборува со неколку и други играчи, веќе дојдоа неколку играчи од Металург се Велковски и Маджовски на лево крилната позиција, словенец Ратаец. Можам да поменам како едно на најголемо засилување во моментов Николче Митревски, репрезентативниот голман од што играше во Костанца. Се надеваме дека уште неколку засилувања ќе дојдат и да се комплетира оваа екипа. За да нема нејасноти, сека комисијата помине во салата во Битола, да. Сека ќе се игра во Битола, покрај опцијата Скопје, кои други калкулации се гледаат, ако доколку салата во Битола не ги задоволи ЕХФ стандардите. Па јас се надевам дека ќе ги задоволи, не знам тоа, не одлучувам ни јас ни тоа, јас мислам дека ќе ги задоволи во Битола, затоа што
уште еднаш ќе кажам дека Битола заслужува да гледа европски рахомет покрај секоја лига и Лига на шампиони. Ќе спомениме само дека за помалку од еден месец започнуваат и подготовките, ќе се одвиваат во Маврово и што е потоа предвидено за Eurofarm Работинг пред новата сезона. Добро. После Маврово имаме два турнири во Струга, пак повторно ќе учествуваме како и прошлата година во Струга. Потоа одиме на телевизискиот турнир во Добој, се враќаме во Македонија и ќе се припремаме, како што знам дека од 11 до 15 веќе ќе почне првото коло на Лига на шампиони. Но да не заборавиме дека и секоја лига очекуваме противници, ни намалку или лесно е ни секоја лига. Значи оваа година Eurofarm ќе има само одлични противници, тешки противници и секоја утакмица ќе биде за нас предизвик. Горан, може да ви посакаме само успешни подготовки во пресрет на деби сезоната во СЕХА и во Лигата на шампионите. Ви благодарам много. Ви благодарам и много успех. Имате интересна сезона пред вас. Дамјан повели со спортските вести. Да, продолжуваме со најновите вести од спортот. Македонскиот ракометен првак Вардар од браната на титулата во Лигата на шампионите ќе ја започне со надпреварите во групата А, дорека Eurofarm Работник ќе се надпреварува во C-сегментот. Ова го донесе денешната ждребка за групната фаза од елитата на ЕХФ. Вардарци таму ќе играат против унгарски Веспрем, полски Келце, белоруски Мешков Брест, украински Мотор Запорожје, португалски Порто, француски Монпелие и против германски Кил. Вардар повторно има сериозен предизвик во Шампионската лига во обидот одново да се пласира на завршниот турнир во битката за европскиот трон. А нашиот втор представник во Лигата на шампионите, Eurofarm Работник, во деби сезоната од елитата ќе игра во групата С заедно со шведски Савехов, Татран Прешов од Словачка, фински Кокс, шпанска Бидасоа и португалски Спортинг. Надпреварите од групната фаза ќе започнат од 11 до 15 септември. Бранител на титулата е скопски Вардар. Македонската машка ракометна репрезентација утре ќе ги дознае и противниците за групната фаза на Европското првенство. Освојувањето на првото место во третата квалификацијска група на нашите најдобри ракометари ги пласираше во вториот квалитативен барабан. Според пропозициите, нашата селекција нема да може да биде во иста група со Норвешка, која е една од домаќините на континенталниот собир, како и против селекциите на Словенија, Германија, Унгарија и Белорусија. Македонската репрезентација